Почитувани, на прав пат сме. Владата на Република Северна Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ги смета образованието, обуката, истражувањето и иновациите како клучен фактор за зајакнување на националната економија и добросостојбата на граѓаните. Во овој контекст, како визија определена со Националната стратегија за образование 2018-2025 година, ја поставивме заложбата да се обезбеди сеопфатно, инклузивно и интегрирано образование насочено кон ученикот, со современи програми што овозможуваат идните генерации да се стекнат со знаења, вештини и компетенции согласно потребите на демократското, мултикултурно општество, пазарот на трудот и новите предизвици во глобалниот научно-технолошки амбиент. Изминатиов период, Владата на Република Северна Македонија јасно ја препозна додадената вредност во вложувањето во стручното образование и обука, затоа што инвестирањето во оваа област ја засилува социјалната кохезија и овозможува целосно развивање на потенцијалите на секој млад и возрасен човек. Потврда за тоа се официјалните податоци кои се однесуваат на стручното образование и обука, особено на учењето преку работа како концепт кој е добро прифатен и ги дава очекуваните резултати. Имено, во рамките на проектот за развој на вештини и поддршка на иновации, поддржан од Светска банка, во изминатите две години интензивно работевме на креирање на нови 1182 наставни програми за 52 образовни профили во четиригодишното средно стручно образование, откако претходно со поддршка на Европска Унија беа изготвени нови наставни планови и програми за дво- и тригодишното образование и тие веќе одлично се прифатени и ефективно се применуваат. Сега веќе имаме целосно реформиран систем на средностручно образование, а интензивно се гради и системот за признавање на неформалното и информалното учење. Новите наставни програми се модуларно дизајнирани, се засноваат на резултатите од учењето и оценување на резултатите од учењето. Истите обезбедуваат повеќе практична обука за учениците, односно се воведува учење преку работа и зголемување на часовите за практична настава, што ќе влијае на стекнувањето на поквалитетни практични вештини кај учениците. И додека во минатото ВМРО-ДПМНЕ ги задолжуваше училиштата кои долги години животареа со блокирани сметки, СДСМ докажува дека се грижи за младите и нивната иднина во државата. Само со проектот Skills, проект за развој на вештини и поддршка на иновации, финансиран од заем на Светска банка, во висина од 17 милиони и 700 илјади евра, од кои 8 милиони и 500 илјади евра за Министерството за образование и институциите во него, имплементатор е Министерството за образование и наука и сите образовни институции во нашата држава, во тек е опремување на 25 стручни училишта со современа информатичко-комуникациска технологија, смарт табла, компјутери и друга ИКТ опрема, но и современа стручна опрема на кабинети и работилници за изведување на практична настава во стручните училишта. За оваа модернизација на техничкото образование се предвидени 3 милиони 869 илјади евра, што е значително голема инвестиција невидена досега во стручните училишта. Република Северна Македонија е на прав пат да изгради систем со што на младите и возрасните ќе им се зголемат можностите за вработување. Листата на активности е долга, стручното образование и обука се високо позиционирани приоритети во владината програма за работа. Во оваа насока се планираат и нови реформи. Ќе издвојам интенцијата за основање на три регионални центри за стручно образование и обука, кои предвидуваат креирање услови за комплетирање на формалното задолжително образование, но и можности за преквалификување, како и за зајакнување и надградба на практичните вештини, со што на невработените лица им се олеснува пристапот до пазарот на трудот. Центрите за работа и на континуиран професионален развој на наставен кадар би работеле и со лица со посебни образовни потреби, лица на кои им е потребна валидација на претходно стекнатото образование, ќе нудат образование за возрасни, како и поврзување на училиштата со бизнис заедницата. На прав пат сме. Како одговорна партија остануваме посветени на градење на квалитетни и компетентни млади и нови стручни кадри кои својата кариера и професионален развој ќе го реализираат овде во нашата земја.